Задоволството од богатиот род на сините сливи во регионот и годинава го згаснува немањето откуп и ниските цени од само 10 денари за килограм. Најпогодени се овоштарите од Пијаничкиот регион, каде ово овошје е и најзастапено. Кочанските сливари се обидуваат богатиот род да го продадат по зелените пазари на мало по цена од 15 до 20 денари, меѓутоа таквата трговија не го решава целокупното производство. Во Делчевско дури обвинуваат дека им се откупува само на оние кои имаат пријатели и врски во откупните фирми, а другите се снаоѓаат како знаат и умеат. Оттука загриженоста што со 12.000 до 14.000 тони слива, колку што се проценува во годишниот род. На терен се мал број на откупувачи. Производителите тврдат дека годинава ги нема од Косово кои знаеле да откупат големи количини. Несигурноста со цената и откупот на ово овошје принудува голем број одгледувачи да започнат да ги напуштат овоштарниците или да ги заменуваат со друга подоходовна култура.